Поради намалениот број на заразени со ковид-19 и стабилната епидемиолошка состојба во целата држава, владата вчера донесе одлука од утре да се дозволи организирање свадби во затворен простор со максимум 250 лица. Од 1 јуни е дозволено организирање свадби, прослави и веселби на отворен простор, летни тераси со максимум 100 лица, но не повеќе од 50% од капацитетот на просторот и до максимум шест лица на маса со обезбедување на препорачаната дистанца помеѓу луѓето. Ваквата одлука не се однесува на затворените простори на дискотеки, кабареа и клубови за кои натаму не е дозволена работа и посета на гости. Исто така, од Министерството за здравство соопштуваат на националниот систем Мој термин дека е воведена можност за издавање сертификат за прележан ковид-19. Сертификатот се издава на оние лица кои во последните 9 месеци биле позитивни на ковид-19 и се регистрирани како позитивни случаи во националниот систем.